И плакатот е уметност. Под ова мото младата Маријана Иванова стана новата гордост на Виница. За релативно краток временски период, нејзините плакати беа дел од голем број меѓународни самостојни и групни изложби. Досега имам реализирано една самостојна изложба која што беше представена во Домот на културата Тошо Арсов во Виница и во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани. И изложбата е предвидено да патува и во уште градови во Македонија. А освен тоа имам земано учество на над 45 групни изложби во 15 земји во светот. Постојано аплицирам на конкурси и имам доста голем број на учества на интернационални изложби на плакат. Квалитетот на нејзината работа и донесе и прва награда за дизајн на плакати. Освоив прва награда на конкурсот Работа во 2030 година, на која што требаше да се направи плакат кој ќе ја представува нашата замисла како би изгледало работното место во 2030 година. Прашање кое веќе не засега сите, а не само футуролозите, бидејќи веќе работната рака ја заменуваат компјутерите. Во моментов, дел од творештвото на Иванова е изложено во Скопје. Го избравме за локација кафе барот Љубов во Скопје, бидејќи беше целта да се доближи изложбата на пошироката публика, не само на луѓето кои наменски би отишле да ја погледнат во галерија. Изложбата на Иванова во Скопје е проект кој е кофинансиран од програмата Креативна Европа на Европската комисија.